Расте интересот на македонските локални самоуправи за задолжување кај домашни и странски финансиски институции за реализација на проекти од локален интерес. Вака тврди вице-премиерот Зоран Ставревски, кој даде зелено светло општина Босилово да се задолжи кај Светска банка во висина од 8 милиони 400 илјади денари. Според министерот, капацитетот на македонските општини за задолжување за реализација на капитални проекти е подобрен. Капацитетот на општините за задолжување е подобрен и сепак треба да се има предвид дека општините се само неколку години практично со можност за вакви задолжувања и тие го градат тој капацитет. Јас сум задоволен од тоа што веќе повеќе општини, над 23 општини користат средства од овие можности што ги нуди Светска банка со проектот за општинските услуги, меѓу кои што и општина Босилово. Исто така имаме и други расположливи средства за изградба на водоводи, канализации и слично и од ден на ден имаме се повеќе барања од општините. Во општина Босилово со обезбедените 8 милиони 400 илјади денари ќе се гради мостот кај Моноспитово, кој беше срушен од поплавите, а е од голем интерес за земјоделците. Изградбата на овој мост за граѓаните од Моноспитово и Убанско е од големо значење, поготово за Моноспитово, бидејќи најголем дел од обработливите површини на граѓаните од тоа населено место се наоѓаат токму на таа локација. Меѓутоа, значењето на овој проект е уште поголем, не само за Моноспитово, значи од значење за цела општина, а и за самиот регион, бидејќи според стратешките планови на општина, тој мост и патниот правец Банско-Моноспитово излегуваат на магистралниот пат М6 кај населеното место Турново, каде што во иднина е предвидено локација на стопанска зона, во чиј склоп ќе има и откупно-дистрибутивен центар. Вице-премиерот Зоран Ставревски истакна дека град Скопје и општина Струмица се на прагот на задолжување по пат на издавање на општински обврзници, кои овие локални самоуправи недостасувале одредени документи и податоци кои треба да се обезбедат и потоа финансии да им даде зелено светло за издавање општински обврзници.